сабајле сами или како го решавате тој проблем? Мислам, ги оставате на бабата. Па еден час од сабајле се сами помалку. Потоа бабата доаѓа и ги чува. Семејството во нашето социјалистичко самоуправно општество претставува основен и незаменлив фактор за развитокот, воспитувањето и формирањето на личноста на детето. Во таа институција се создава клима за разновидни доживувања и сознавања, што овозможува да се постават основите на личноста на детето, односно правилно психофизичко развивање, напредување, учење и слично. Сето тоа е во тесна врска со семејните услови и воспитните влијанија, што во крајна линија придонесуваат правилно да се развие личноста на детето. Од тие причини, раниот и предучилишниот период претставува основа за натамошно непречено развивање и воспитување, со оглед на тоа дека во тој временски период настануваат крупни биолошки, физички и психолошки промени. Во домашната семејна средина, детето непосредно се запознава со многу предмети, појави и настани од секојдневниот семеен живот, што овозможуваат разновидни доживувања, безгрижни детски радости и врз таа основа се формираат претстави, поими и искуства за натамошното развивање, напредување и осознавање на околината на нивното живеење. Има јуби вака, види, ај горе да напишеме. Л, О, Л, И. И, Т, А, Н, А. Ај со твоето раче сега, фати го. Рачето. Дај и моето раче, ајде. Т, пази, не така. Полека. А, вака. Е, не. Во таа интимна средина, детето доаѓа во контакт и со своите постари братчиња и сестричиња, кои му ги пренесуваат своите искуства, сознанија и доживувања, и на тој начин го социјализираат помалото дете. Венера, 100 пати сум ти рекол, тука не смеат да се оставаат кондури, остави ги на свое место. Меѓу детето и неговите најблиски во семејството се развиваат длабоки социјално-емотивни односи. Детето ја чувствува сигурноста дека припаѓа некому и обратно. Сето тоа импресивно влијае врз неговиот социјално-емотивен развиток, односно се развива љубовта кон родителите, постарите врсници, љубов спрема околината, природата и татковината. Ручково, тоа стигнавме за ручек, супата и... Две целите. Барев две мене, две не. Браво. Покрај емотивната поткрепа и сигурност, семејството за детето од предучилишна возраст има и други општествено битни влијанија. Имено, тоа за детето претставува прв пример на општествено живеење. Малото дете од предучилишна возраст, на конкретен пример од своите најблиски, сваќа дека во семејството и општеството владее одредена закономерност и поделба на должностите, работата и слично. Затоа, неслучајно велиме дека семејството има голема улога во примарната социјализација на детето. Жено, еве платата за кирија, 2000, за струја 50, за телефон и за телевизија 50, за ѓубретарина, за вода. Вода. Еве за кредитите. Кредити. Кредити. Колку се? Четири кредити? 560 000. Да. Некои семејства имаат хармонични меѓусебни односи. Се грижат за своите деца. Не ги оптоваруваат со гледишта што не се во согласност со возраста и целите на нашето општество. Ти се свиѓа. А овие? А од овие белите? Ај, види малата. Види ги овие мал. Види ги се тие, овие ги сакаш ли? Ги сакаш овие? Збори. Какви да ти купам? Какви сакаш? Претставуваме семејството Ристовски. Иване, можеш да ни го представиш твоето семејство? Нашето семејство се состои од тројца браќа и една сестра, како и нашата мајка која е глава на семејството. Ова го велам дека е глава затоа што кај нас сѐ уште владее онаа традиција. Живееме стварно одвоено, меѓутоа сме како едно семејство. Во еден двор и стално сме заедно. Повеќе дечиња, како во семејствово се понашаат тие? Ние пред сѐ на нив се радуваме, а тие си живеат, валјда гледаат на нас ние како се движиме, така и тие исто си играат и се разбираат, си помагаат исто така и во учењето овие што одат на училиште. Е, така. Во предшколска установа праќате деца или можда тука се тие во семејство? Во предшколска установа имаме едно детенце. Заправо две. А другите ни одат, Влатко е трето одделение, Борче е второ, а Томче е прво одделение. Сакам да кажам дека сите ни се Инаку, главна улога околу децава, мислам, ова чувањето околу децата, можда бабата и другите, како тоа? Па, претежно бабата, бидејќи иако одат во градинка, али нашите работи се на работа такви да мора да одиме на смени, па мораме и бабата некогаш после ручек да ја ангажираме за чување на децата. Може бабата нешто да ни каже? Како се снаоѓате вие со толку внучиња, поголем број? Многу убаво. Зашто дека секогаш со ними и на некое попушти, на некое замери му и така, демек многу убаво денот ќе ми помине. Дали нешто ви помагаат можда и тие во? Абе, добро, деца, како деца, некош ќе поможат, некош. А што најмногу бараат од вас? Приказки. Умеете да им раскажувате и сигурно и доста научивте вие приказки заради децава и така. Покрај нив и ја научив. Сега тие ме учат мене, ја нив и така, заедно, секогаш. Вие исто така сте со децава повеќе тука, мислам и околу нив. Да, јас сум од по ручекот ќе ги донесат од градинка, заедно со свекрвата, малку и помогна на нејзе, и со мене, и со нив. И провеѓа времето. Тоа сите деца на окуп, мислам, не? Да, сите веќина на окуп се. Семејството како примарен фактор во воспитувањето и образованието на децата, до толку поефикасно ја остварува својата улога, доколку е тоа као целина покомплетно и пошироко. Во нашите услови, иако имаме добар дел од семејства кои се раслоени, кои што претставуваат микросемејства, еден дел од семејствата, односно еден поголем дел, особено во неурбанизираните средини, сѐ уште егзистираат како целини на семејства, во кои што живеат повеќе браќа или во една куќа, или во близината едни со други. Примеров ни покажува, ево, како едно заедништво, едно семејство во кое што повеќе браќа се наоѓаат во непосредна близина и децата од сите тие претставуваат едно сложено семејство, едно пошироко семејство на деца. Посебно го истакнувам овај момент заради тоа што во овој случај децата од повеќето браќа, односно од повеќето блиски роднини, не само што се наоѓаат као другарчиња заедно, него тие имаат можност и во самите семејства да бидат заедно, заедно да ручат, заедно да играат, заедно да се договараат. И со оглед дека се од различити возрасти, тие се надополнуваат, се коригираат меѓу себе и на тој начин се осознаваат едните со другите, ствараат емоционални врски кои што ги поттикнуваат на нови спознанија, на нови моменти и на тој начин овај амбиент во многу, овај, им користи за нивниот развој, така да тие сосема слободни, сосема здружени, сосема ослободени од секакви стегања може да се најдат во училиштето кој би многу користило за нивното напредување во учењето и воопште за социјализацијата. Не знам, денеска дојдоа децава кои се прибраа од школа. Секое семејство, спротивно на своите привидно хармонични односи, не секогаш делува позитивно на детето. Порано или подоцна детето ќе го препознае некоректното однесување на своите родители и притоа ќе доживува стресови и непријатности. Затворањето во тесните привидни интереси на семејството, едностраното расположение на родителите, исто така доведува до негативни последици во воспитувањето. Потоа пак дојдоа со мајка и. Повторно го бараа кучево, настојуваа да влезат во соба, мислеа дека ние во соба сме го сокриле. И јас не знаев како веќе да им објаснам, ги пуштив, во сите соби проверија. И кога видоа, кога се уверија дека кучето воопшто не е тука, си отидоа. И јас мислам дека тие луѓе претераа во тоа. Чим е така работата, ја не сакам више тие луѓе ни да разговарате со нив, ни да зборувате. Моја куче да не ги више видам. Ниту па никаков контакт со нив да имате. Разбрали не? Е, така. Тие луѓе сакаат овде нешто да направат некоја провокација, разбираш. И затоа од сега не сакам тука никого да видам. Колку убави играчки има тука. Погледни. Која играчка сакаш да ти ја купам? Некои родители им нанесуваат свесно или несвесно штета на своите деца со тоа што се попустливи, не им ускратуваат од задоволствата, им исполнуваат сѐ и сешто без размислување и на тој начин ги воспитуваат малите егоисти, кои еден ден ќе бидат проблем во семејството, а во одредени услови и за општеството. А зошто таа? Дека можам да управувам, да возам. Да возиш? Да возиш. Сакам моето дете да има што повеќе играчки, затоа што јас кога сум бил мал, сум ги немал, барем тоа сега да ги има и да игра со нив. Патикиве? Патикиве ги сакаш? Не. Не гледај таму, гледај. Кој ги сакаш? А? Никој. Ај од овие да ги. Исто така, не е добро ако родителите се многу грижни и развиваат чувство за зависност од возрасните, што сето тоа може подоцна да биде сопирачка во понатамошниот развиток на личноста на детето. Ај, стани сега, пробај да стани, згази. Ти стега? Не. А големи ти се или малечки? Не. А? Со цел да се избегнат сиве овие крајно негативни влијанија, треба да настојуваме подобро да го запознаеме детето. Не треба да ги затвораме очите пред неговите слабости, со оглед на тоа дека ниедно дете не е совршено и без недостатоци, како што е и секој возрасен човек. За да ја добиеме неговата доверба, треба да бидеме негов постар другар и пријател. Во воспитувањето треба да се биде стрплив и доследен. Не треба да се очекуваат резултати преку ноќ. Денеска не ме слушала, многу пакост ми направи. Влезе со чевли. Неколку пати сум и рекла да не лега со чевли и она постојано влегува со чевли. Потоа и викам да пишува домашни задачи, да чита, да вежба. Не сакам, тато кога ќе дојде. Јас викам, зар ја не сум тука? Можеш да вежбаш и јас кога сум тука. Така да не ме слушаше денеска воопшто, морам да ти кажам. Зашто е така? Јас сум тато почесто на пат. Јас не можам да бидам секој пат тука, па ти со мене да ги правиш тие работи. Како тоа влегување со кондри, па јас како се совлекувам? Накаде цел ден да чисти, па нема никој па да биде чисто. Немој така да работиш. А утре ќе дојде нешто, па ти тебе да расчистуваш. Ти ќе пораснеш поголемо. Па ќе видиш како ти треба да се чисти сама по тебе. И тоа, си земеш на мама, ќе кажеш: „Мамо, ова не знам, ајде ми покажеш. Ова да напишеме домашна работа. Мамо, да гледа дали ова убаво сум го направила.“ Јас не можам стално да бидам тука. Нема треба да се откриеш уште нешто, тоа да се деси. Детето ги впива влијанијата од средината што го опкружува. Меѓутоа, кога ситуацијата ќе созрее и ќе доведе до квалитетни промени, детето ќе ги изрази своите акумулирани искуства и знаења на соодветен и на неговата возраст адекватен начин. Преку денот овде престојуваат, како што слушнавме нешто? Па, претежно се овдека, со бабата и со дедото, односно со бабата, пошто и дедото уште работи, али ипак тие се најмилите, нели? и скоро се све со нив. Малку нас, мене ни сакаат, повеќе од нив ги сакаат. Нормално, кога се повеќе со нив. Како со децава, како преку денот? Со деца, како е? Дедото сигурно исто и со ними се занимава преку денот. Па, за време на работата, додека сум на работа, на работа. Откад доаѓам, ме пречекуваат на улица, што се вика. Ете го дедо, вика, иде и просто радосни се, не знам што прават кој ќе ме видат. Гледам се приврзани доста кај вас. Сат, и то превише сат. Некако, не знам дали сите дедовци се така или пак конкретно кај мене, не можам вака да опишам. Што значи, многу се поврзани према мене и јас према нив, што се вика. Дали што преку денот не се видиме, кога доаѓам од работа и одма така радосни се околу мене се вртат. А ја ги залажам понекогаш, им носам по нешто од работа. Ќе ги купам во дуќан, било бомбони, било мастики, било што, било така и тие повеќе околу мене се. Иначе вас ви претставува сигурно добродошло ова што родителите многу повеќе. Па се, јас мислам, со обзира кај што работат мажот и жената, старите, односно родителите, се добродошло. Корисни се, ете, конкретно за тие деца. Се приготвува ручек, нормално. Се иде на пазар, се пазарува. Тоа е ипак голема корист која нас ни олеснува сета работа. Интересно е тоа да вие овде имате и детска градинка, не сте се определиле да го дадете дете? Па не сме, можда јас и би се одлучил да ја пратам во градинка, меѓутоа ќе биде увреда за родителите, ќе испадне као да не можат, не знаат или слично, но. Да, али градинката има и некоја друга. Градинката си има свои позитивни особини, кои јас ги признавам многу, затоа што од другата сестра која не е тука, детето иде во градинка, она веќе знае многу повеќе песнички, онака кои ги учат таму во градинката, нели, гледајќи према тоа дете, јас сум многу задоволен. Како се викаш ти? Јас се викам Дамјановска Каролина. Каролина. Ти подолго време со баба и со дедо. Мама ти каде беа? И татко? Беа во Австралија. А вие бевте Австралија, не? Да, ние бевме во Австралија, во градот Сиднеј. Таму, овај, седовме веќе 4 години и се вративме назад. Детево на колку години го оставивте? Ние го оставивме на година и пол. Па како беше него таму? Па тешко ни беше, многу тешко, значи, али моравме да одиме. Така захтеваше, што се вика, и добро беше, али жал ни беше за малата сега. Доаѓавте меѓувреме? Не, не дојдовме воопшто. Колку време? 4 години воопшто не дојдовме. 3 години, да. И кога дојдовте, видовте го Голема, израсната, веќе голема. Израсната. Ве познаваше ли? Не, не познаваше, али по сликите сепак се Се сети кој се сети на аеродром кога не пречекала и А ти мислеше на мајка ти долго време и на татко ти, а? Да. Долго време. А ги познаваше по слика? Да. И ги позна ли кога дојде на аеродром? Да, ги позна. Ги позна. Се израдува многу, сигурно, а? И добро ти е сега. Со кого живееше за тоа време? Со баба ти и дедо ти? Да. И со тетка ми, со И со тетка ти, вика. Со оглед дека Каролина многу мала ви остави зетот и ќерката. Како поминавте со нив, како Па види, како што описа ќерката дека заминаа тие, мора да замине за Австралија, така им беше работата. И јас ми останаме, она ни го остави од 15 месеци. Малечка многу, но сепак ние се зафатиме како и синот и ќерката. И ја гледаме 4 години нешто седат тамо тие. Ние до душа ја гледаме како свое чедо. И на одмор, како си одиме за Охрид, примерки моето претпријатие имат, овај, хотел во Охрид, и немаше нон-стоп си земеме секоја година во Охрид, и така тоа израсна со нас. И ден денеска имат повечко вака према нас. Не мислим да има повечко, овај, љубов, што се вика. Таа има према таткото и мајката, исто и према нас имат. Што значи, уште не може да се раздвоит онака да се осети дека е само, што значи опет со нас има вака поблиско онако односи. Одредена категорија деца во условите на нашето живеење живеат во хендикепирани, дефицитарни семејства или полудефицитарни семејства. Полудефицитарните семејства доаѓаат како резултат на подолгото отсуствување на едниот или двата родители од семејството, Како резултат на нивното привремено вработување во странство, имаме најчести случаеви, кое што и овој пример го покажува. Живеењето на детето во дефицитарното семејство е пренесено како грижа на најблиските во семејството, во случајов детето го чуваат и за него се грижат бабата и дедото. Доколку детето се наоѓа кај поблиските, кај бабата, дедото и другите најблиски роднини, неговите услови се поповолни, за разлика од оние деца кои што се оставаат на подалечни роднини или во понеповолни услови. Меѓутоа, живеењето на детето во полудефицитарните семејства или и во дефицитарните семејства има и одредени тешкоти за неговиот развој, кои во извесна мера и негативно се одразуваат на емоционалниот развој пред се, а покрај тоа и на другиот интелектуален развој. Заради тоа што колку да блиските во семејството се грижат за детето, тие во никој случај не можат да ја заменат мајката и отсуството на мајката, и поготово во случај кога се отсутни и мајката и таткото, детето се наоѓа, овај, хендикепирано од чувството, од љубовта, од грижата, од секојдневното живеење со родителите, како што може да се види дека ова дете дури по повраќањето на родителите, дури со нивното враќање почнува наново да ги доживува, наново да создава емоционална врска, емоционална клима со нив, така што дури сега треба да го надополни сѐ она што отсуствувало. Секако, тоа е еден момент кој што кај него може да развива разни емоционални кризи. Кризите може да се јават во дружењето со децата, во учењето и воопшто понатаму во неговиот живот. Кај беше денеска, ма ти? Надвор беше? А? Кај беше? Има случаи кога во средена семејна средина понекогаш се јавуваат некои проблеми. Така, на пример, помладата и постарата генерација живеат во еден стан, а истовремено двете страни влијаат на детето. Ми кажеш кај беше ти? Па што го карате па вие детево цело време? Остане кај газду таму кај што треба и готово. Така ли е било? Ти пусти, мамичка? Ај, малце играј им на чичко, ајде. Ајде се, ајде. Ајде. Играј. Так, е. Гледај таму, чичко. Сакаш тука да се качиш? Оттука можеме да извлечеме поука дека во вакви семејства се појавуваат негативни влијанија. Секогаш со благодарност ја примаме и ја цениме воспитната помош на постарите. Меѓутоа, неопходно е родителите да имаат примарна улога во воспитувањето и да ги усогласуваат своите воспитни ставови спрема возраста на детето. Во суштина, тие ја поставуваат и основата на воспитното делување. Нема, ни денеска, ни утре мора да се седне на книгата и да се загрее столицата. Ако не седнеш, нема ништо да постигнеш. Со учење све се постига. Па сабајле, ко си го фатила цел ден, цел ден само тоа. Само тоа, и ја да сум и таа, ја ќе се буна. Нема бунење, мора да учи ти бабо, ти ќе ќутиш. А не да го браниш внукот тука, бога ти, секој ден. Ќе го браниш. Тешко. Мора да учи. Сакат малце да излезе тите, да се издува. Ќе го издувам ја упорно. Еден искусен воспитувач бргу ќе ги препознае грешките на семејството. Неединственоста на делувањето врз децата, примената на разни воспитни методи на навредување и казнување, претераното занемарување и свирепото однесување. Како ти падна? И цела да се исполиеш до доле, нели? Ајде, кажи. А детето си го избањало од глава до петици доле цел. Ајде, кажи. Ми се турна и го доби. И ти се турна и ти си го избањала. Ти намерно си му сипала од глава, надоле си го бањала детето. Како не ти е срам? Сега по казна нема да излегуваш надвор да играш. Цела недела. Тоа е под еден. и во школа нема да јадеш, него само дома ќе јадеш. Кога сите деца таму ќе јадат во школа, ти ќе ги гледаш и нека ти е криво. Разбра? Е така. И друг пат нема така да правиш. Понатаму, неединственоста во воспитувањето кај детето ја развива недовербата спрема возрасните, несигурноста во себе, како и кон поблиските и пошироката средина. Ништо, не се плашиш? Зошто се Понекогаш децата се воспитуваат како пред 30, 40 години. Сигурно и самите досега сте слушнале од вашите родители зборови како што се: „Кога бев мал, сите работи си ги вршев сам“, или „Кога одев на училиште јас, секој пат бев меѓу првите во сѐ.“ Нели вчера вежбавме, работевме и мислам дека требаше да бидеш спремен за денеска. Дали е така? Јас овие услови ги немав како вие што ги имате сега. Јас, на пример, мојата мајка не била писмена и не можела со мене да работи, како јас сега со вас што работам. Таквите родители не се свесни дека тие гледања не одговараат на современата општествена мисла, бидејќи во меѓувреме општеството со помош на науката, техниката, културата отишло многу понапред, па со тоа од темел се променил и начинот на воспитувањето на децата. Денеска не сакаме повеќе да ги воспитуваме децата да станат роботи или да имаат страв од родителот, воспитувачот и наставникот, како што било тоа порано, туку ги воспитуваме да бидат одговорни, совесни и слободни личности. Не можеме веќе да воспитуваме со прачка како порано. Сакаме нашите деца да бидат пристојни, иницијативни, а не покорни и плашливи. На нашето општество му требаат активни, творечки, самоуверени и оптимистички настроени деца, кои имаат свои гледања, свои ставови, кои знаат да ги согледаат интересите и проблемите за семејната и општествената средина и слично. Сите овие примери покажуваат дека децата живеат во различни семејни структури и се окружени со различни семејни услови. Заедничка карактеристика на сите тие услови е примарната улога на семејството, бидејќи секое семејство во која да е структура, она е навистина позитивен фактор и не само позитивен, него и незаменлив фактор во развојот и воспитувањето на децето. И тогаш кога за детето се грижи само мајката, и тогаш кога за детето се грижи бабата и детето, и тогаш кога се наоѓа детето во проширеното семејство, секогаш е тоа опкружено со една клима семејна, со услови кои што детето ги впива као најблиска, као животна средина, као примерна средина во која тоа го гради и јазикот и начинот на живеење и навиките ги создава и ја спознава најблиската средина во која живее под грижата на семејството. Оттука, ние кога дискутираме за семејството, секогаш имаме предвид дека е тоа незаменлив фактор за правилен развој и воспитување на детето.